Хубав мирис и вкус, шо при мен и тебе ги да тира да го лапнеме не крапот. Екстра вкус и мирис. Тук излезам. Но и вака на кофа, не ни носим чапари, на тапа. Да. И си оставам и си правим муа, бе, со дедото. Вака било така, било неа, да? Ти нагледа трската ја влече. Там караш од кило и 230. Ки ни однесеш трската во вода. Караш голем? Да, покрупно примерче на караш. Обично и толку да, раста, кило, кило, до кило и пол максимум кај нас после нека гима. Две кило има, најкрупни примероци кај нас две кило се појавуват на Дебарско има. На Дебарско? На Дебарско, да. Иначе, има го крупни примероци, ја најкрупен, караш ми кило и пол на доера. А до сега колку голема риба имаш? 5-6 кило крапче. Крапче, а? 5 кило, а сом нешто, нешто имаш да качеш? Сом не, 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 сом нема. Немам, немам фаќено, немам фаќено сом за да го фатам. Иначе мали примероци имам фатено пола кило, тоа, ама тоа е... Тоа не се рачуна, тоа не се рачуна, тоа се враќа во вода. Сом, значи треба да е голем. Сом за мене, сом е над 7-8 кило, 10 кило, значи тоа е сом. Имаш борба малку. Тоа е успех да фати сом, а да, ние сме бркале караш или крап или и он удрил на шекерац, тоа мало сомче лигавче, тоа значи тоа не го рачунам за сом. Иначе такви имам фатено многу, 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 многу. На ден се дешавало кога ќе биде он активен ситниот и по 10 да фатиш од нив, ги има доста. Најмногу во на пчиња имам фатено сомчињата. Да, не збориме за американските, збориме значи за правиот сом. Не за овие Обама што ги викаме или американски сомчиња. Кој риболов преферираш, речни или езерски? Идам и речни, идам и езерски. Помераклија сум да на езерски, ама и сега поготово со фидериве, значи немаш потреба нешто премногу да се обучаваш околу контрирање на тапа за бојник, за попадика, за едноставно само фрлаш, доаѓаш и оно сви ќе си заврши работа. Преферирам повеќе и уживам повеќе во езерски затоа што ми е полаган. Значи порелакс. Порелакс ми е, да, затоа што јас сум таков што ностоп работам кроз неделата и излагам на ден или два и тие два дена не икам да ми биде ура бура, туку сакам баш онака да уживаме во природа. Го гасиш телефонот тие два дена? Па не, го гасам ради децата. Да и децата да мора да бидам достапен. А иначе добри, еден-два разговори да напри со домашните, да, не, ништо страшно, али така, претежно тие што ме знаат што комуницирам, знаат дека денес сум по риба и ме избегаваат да комуницираме или па не креваме, поготово у Чамец кога сме. У Чамец па ич не кревам телефон, тоа што нема ни можеш да се свртиш. На кој за цел ловиш? Имаш ловено? Кроз... Па идеме Дебар, идеме Козјак, доста го посетуваме, прекрасно езеро, значи Козјак такви убави. Од вештачките? Да, природни дојран. Прес па идем, али многу послабо. Тоа во Република Македонија, надвор од границите? Надвор од границите идеме претежно Киркини. Киркини ни е, да. Како се покажа таму риболовот? Значи, риболовот таму е супер, треба се поштуваат правилата што ги има најавен на нашиот јужен сосед. Така, тоа сега да ја прашам, што правило има таму нешто што би требало нашите рибари? Правилата се сима стопански риболов, каде што они се изловуваат риба, ама има позиции каде што е дозволено да дојдеме ние како туристи и да не платиме ништо, да си фаќаме да си правиме мерак. Два услови има, односно да отидеме на позицијата каде што има табла на самите улици, има табли кај што означува дека може да се фаќа, а вториот услов е собери си го ѓуброто позади тебе, а наше македонче ретко тоа го прави, тоа сум сведоци на нашите. А овде езера, како што забележав, а овде како што забележавме, да, пред малку што кажавме, нема ѓубре и само еден поздрав за нашите риболовци и за концесионерот, значи се грижат за да, што имаат развиена еколошка да, свест. Свеста е добра и задоволителна и да не ти е криво што си дошол, да не кажам на нашиве езера и реки, тоа е страшно што се дешава. Али се надеваме еве, тука, нека се нека земат пример, да, нека земат и другите концесионери не само да изловуваат рибата, туку да се грижат за езерата како овде концесионерот што се грижи, ова е прекрасно, значи
може да снимаме, нема никакво дюбренце не може да видиме и тоа е супер. Ни шише, ни кесиче, ништо, ни нелонче, ништо, ништо, ни конзерва. И треба и ние да се грижиме и така кога си одиме, така да биде. Сметот тоа е наше правило. Со себе, така е. Ние секоја смето со нас и го взимаме. Тоа е наше правило, значи нашата група, да не речем рибари, тоа сме татко и дедо. Се повеќе е поголем број на рибари кои тоа го практикуваат. Значи дюбрето си го носи. Треба да си го носиме. Но со свеста да се подигне. Исклучоци, иако е мал бројот на нив, секогаш дюбрето останува, остава лоша слика. 15 рибари да чистат, еден да фрла е доволно. Пак да биде прдјава. Па така е, тоа е така. Затоа треба значи од 15 да бидеме, значи да се собира и да не се остава по нас. Тоа е само едно кесиче, ние тука нема да седиме со денови, ама и ако седиме со денови, така има е позиции кај што треба да сима се фрли дјубрето. На крај на кришта и да нема некој концесионер ставено, соберете си го луѓе дјубрето во кола и дома ќе стигнеш во кантата за смет. Крај, толку. Завршена работа. Тоа е кеса 2. Значи секој ќе имаме место за една кеса плюс во автомобилот. Добар ден. Добар ден, добар ден. Како се викате? Ванчо Донески. Ванчо Донески, од каде сте вие? Од Скопје. Денеска дојдовме вака малку да се рекреираме, убаво време, рековме, ај ќе излеземе од дома. Так. Да се прошетаме, да уживеме малку, но на нечистотина на кај нас дома. Така е, малку да се релаксираме. Кажете ми, колку години сте ловец, риболовец? Па одавна веќе, 30 години. И што кажува и вашето риболовно искуство? Па зависи од терените и према теренот треба да се прилагодиш. Так. Сите терени имаат различни риби, различно према рибата, ти треба да се приспособиш од теренот. Што риба обично ловите? Што ви е мера, кога езеро, река? Абе, крапот е најубаво, ама поредко идеме. На река идеме по падика, некоја дака бела риба бојни. И така, бојниче. Так. Имате уловено капиталец, некој примерок? Па имам краб 3 кило најголемиот ми е. А сом? Сом неам уловено, помали парчи ќе ги пуштаме. Така. Па само поголеми, значи мал сом е штета да го уништиш. Така, и крапчиња сме фаќале помали, ама тие исто ги пуштаме. 3 кило, овој ми е најголем. Не, па добро. Возбудливо е при бадење? Да, зависи и тој краб од кој дел е. Ако е од Грчка доле, е побрбен, подугновест. Подив е? Подив. Овие нашиве се, па и нашиве се диви, ама по-другачије. По-гломазен, по и од тој белиот и другиот краб во тој соодност. Така, на кој езера ловите во Македонија? Па и на Козјак идеме. И претежно Дојран на Црвено перка и на Караш. Од Брек или од Чамец ловите? На Дојран од Чамец, а на Козјак од Брек сме. Ќе си накрбиме местото и останеме една ноќ и една ден и си се враќаме. Што пушта Дојран? Па Дојран претежно Караш и Црвено перка. Црвено перка од Николич. Поубава е од таа страна и повеќе има Црвено перката. Па и зависи од периодот и на Црвено перка и на Карашот. Обично со длабинци фаќате тапа, која трска повеќе, мислам, со кој начин на лов, на риболови нуди задоволство? Па зависи нели од дубината, кај ќе отидеш, ако треба, ќе смениш опремата и ќе ставиш подвижна, ако не, дока 4 метра, 3 метра, сидеш на обична пловка, дали помала, грам, 2 грама или па 4 грама, зависи. Ама штом си од Чамец, тука пред тебе ќе си закрмиш и пред тебе си фаќаш. Што мамци користите? Па зависи од периодот. Имаш и црвшиња, црни, бели, или папченка, шекерац. Крапот обично на шекерац или ловите и на друго? Па некојаш му правам и комбинација, шекерац со бело црвче. Така, комбинација, со хранелка? Па и хранелица зависи, да. На Козјак идеме со хранелица и му ставам и шекерац и бело црвче му мрда, му покажува нешто и кој го знаеш? Нема правило. Нема
Некогаш едно ден отидовме и рибата по ситна јаде на тој период, ја накрмивме, ама све ситно удираш. Сите заминаа, ја викам ќе останам уште малку. Само што заминаа сите, ја останав сам и ја фатив краб. 2,5 кила. Тоа е едно од поинтересните работи. Не можеш да му најдеш крај. Испаѓа кој е поупорен, тој може да фати. Упорност е најбитно, да. Баш. Добро. Ќе ве поздравам со рибарскиот поздрав Бистро. Па се надевам дека денеска исто имате таква среќа да ловите капиталец. Убав ден. Благодарам. Добар ден. Добар ден. Како се викате? Јовица Ончевски. Јовица, од каде сте? Од Скопје. Колку години рибарите? 30-тина. 30-тина. Како не и повеќе. И кој риболов највише ве привлекува? Кој тип на ловење? Мушичарење. И тоа сам си правам мушици дома. И тоа летно време после забраната од јуни месец. Пчиња. На пчиња е така? Па, поблиску ми е, на пчиња со мушица, козјак на треска пред уливот со мушица, или козјак со една езерото, со чамец, со, овако речи го, со боблеч. Така да тоа е по атрактивно, нели, мораш да веслаш цело време, мораш да фрлаш цело време. Така, на некој надпревари сте учествували? Не. Чисто рекреативно? Чисто рекреативно, а повеќе рекреативно бев додека бев на рекреација преку фирмата кој идевме, тогаш идевме по 10 дена. Така. Нели, по една недела, по 10 дена и тогаш имавме повеќе време и нели, денеска си па си успел, па утре си не така, си успел. Така, да. И ги дознаеш повише местата, кај дава, кај не дава, кај има поплитко, кај подлабоко, кај карпесто, кај трева, нели, кај дава повише на моментина. Така, поинтересен е. Имате уловено до сега некој капиталец, голем улов? Крапчи имам 5 кила на козјак, а кленчиња имам 1,5 кила до 2. Повише. Каде, на пчиња? На пчиња. Катланово ли каде? Од Катланово надоле под тунелот, до улив. До уливот? Да. И тоа остан кола, нели, кај... Тунелот и се симнувам после, да и... Малку пешачење. Малку повеќе, да кажеме, пешачење и после се враќам по автопот, инаку не можеш да се вратиш по истиот пат. Така, сега надоле, ајде, лесно се мињате, празен, ама нагоре со 5-60 кило риба кој ќе качите? Не. Нема толку. Нема. Патиш убај, да речеме, кленчење, ќе патиш 3-4 кило, не можеш да патиш кој знае. Така, да, се шалам. Затоа што и... Не може да начекаш толку, нели, со мушиците и со тие такви работи. Се начекува многу ситна, ситните се тие, нели, так. Се пуштат за малечки. Многу малку, 3-4 кила ќе извадиш по асална, нели, пол кило риба, шо и по пол кило, по 600-700 грама. Некоја знае да удри кило и пол. Па, добре, да, што? Некоја ши ќе скине. Од колку години ловите? Па да ви кажам, од... Негде од... 30-тата после. Значи не сум од дете рибар, од после сум. Така, кој е виновник што станавте вие рибар? Колегите од работа. Па добро, некој мора да е крив. Па да, отидовме на рекреација, нели не се седи цел ден и мора да има занимација. Колегите ги прашуваш кај ќе видите, кај ќе ми порива. Не е еден ден, два дена, нели, еден ден, другиот ден, ај со нито така. Што ви беше првиот улов? Плашка. Плашка. На Охридско езеро плашка, па една година без трска, една година ми дадоа на заем трска, другата година си купив трска. Е, па така иде тоа. Важно се опремивте со опрема сега. Полека, полека. Сега има едно. Едно храпско и вака ситно за на есен, шо ви кажат, за дојран, а инаку дома си имам за васер кугли, за мушици и такви работи. А инаку мушиците си ги спремам сега зимно време, кога нели е мртов период за така, мушица. Да. Така да зимно време не си лего нели од дома никаде ќе се наместиш. Само по риба. На езеро е, па еве сега зима пред нова година сме. Така да, да ова е поредко зимно време, е поредко така, нели се додека сме на работа, се уште малку за пензија кој стигне, не ќе видиме повеќе. Инаку сега сме малку.
немаш време, имаш обврски повеќе, дома обврски, топнучиња обврски и така. Епа така. И помалку се оди зимно време, летно време е друго, на одмор си, послободен си, чиња е близко, нели, ќе отидеш 20 на километра, ќе се прошеташ и ќе си дојдеш. Додека вака е малку и поскапо, шо вика. Па добро се, секој спорт е... Не се оди стално, нели, така да малку поред. Не. И па спортот е задоволство, нели? Така, задоволство се плаќа. Тоа е нормално. Само не може, затоа не можеме стално, нели, да одиме тоа се. Нема ни да ја пуштат секој ден? Не, не. Од дома, не. Хвала Богу, тоа е нормална работа. Прво домашните обруски, па после спортот. Така, е па добро. Така. Како што кажавте, капиталецот ви бил 5 кг крап, така? Па, рекорд. Тој ден, да, тој ден ми скочи среќа, мислам среќа се погоди. Извадив еден од 5 кила, еден од 2,5 кила и 3 од по кило и пол. Епа, браво. Тој ден, ама само тој ден така да речеме се погодил. Друг пат ќе се начека некојаш кило и пол, две, ама многу поредко да речеме. Инаку тоа е, на Козјак ми се погоди, откај браната бе со Чамец, излеговме там во едни гранки, да кажеме се, на место и така се погоди денот кај што јадеше, кога сакаше да јаде, так. Да речеме. И така, напченка што викаме. Така, се надеваме дека и денеска ќе сака да јаде, па да го соборите рекордот од 5 кило, да фатите поголем капиталец. Па има овде кај големи, меѓутоа, убаво е време ќе се посунчаме, ако не повеќе другото. Така, така да... Добро. Добро. Останете со здравје и бистро. Благодариме, хвала. А имаш ли легитимација? Имам легитимација. Ајде, дај би ја. Ќе ја донесам. Важи. Јованче Митевски. Мислам дека и слушнаме што кажува, нема потреба да повторувам. А и у приречник кој е се детално објаснето, нема шанси да нешто не разберете. Најбитно е тука дека крапо е заштитен вид, има си посебен режим на фаќање и на заштита. Од кило и пол до три имаш право едно утек на 7 дена да ставиш крапче у чуварка и да пријавеш на телефонски број што е запишано у прирачникот што ќе ви се даде, да пријавеш да дое човек да га провере. Без да га провере човек не можеш да си го земеш крапчето. Значи само од кило и пол до три, под кило и пол и над три кила се враќа од манас. Да, најбитно е да што тука доваѓат спортски рибари претежно и многу лесно сваќат дека ако сакамо нешто да сочуваме, мора да има правила и да се поштуваат. И да се поштуваат. Да. И мало е првите години, јас сум веќе концесионер, мојата фирма 4 години и мало е првите години проблеми со рибари, веќе после втората година немаме проблеми. Појаве се некој чат пат, ама многу лесно, пошто и под видео надзор имамо јаки камери што вредат многу за овај терен и вршат си го своите работа. Повер.
се организираат риболовни надпревари? Тука на ова езеро годишно, јас лично организирам некаде 3-4 крапски надпревари и 3-4 фидер надпревари. Меѓународни нешто има? Меѓународни не сум организирала, доваѓат рибари на тие, на моите надпревари, доваѓат од Бугарија, од Србија, од Грција имат доваѓано, претежно се македонци од цела Македонија. И мислам дека правиме добри надпревари, по 700-800 кила на надпревар се фаќа риба. Едно од најпопуларните езера за крапски риболов во Македонија сме моментално. Одржуваат се и лига надпревари, МРФ што ги одржува. Лани едно коло се одржа тука на Мавровица. Колку учесници имаш? Па 15 екипи, мислам, на лига надпреваро имаше, а на мои надпревари 24 екипи највеќе имало. И кога се повеќе екипи, поголем дел од езерото се опфате и има и на плитко и на длубоко, делеме ги во сектори за да бидат равноправни. А кога се помалце екипи до 17-18, тогаш одеме само на овој дел на езерото под Лавотија. Со чамци нешто се лови, дозволено? Чамец, пловен објект е забранет на Мавровица. Било како пловен објект, бидејќи езерото е премногу мало, за да може да функционира и риболов од чамец и риболов од копно, од брег. Да не доваѓа до неспоразум меѓу рибарите, нема потреба да има пловен објект у езеро и сите си ловат од брег. Најдобар период за риболов е, како што кажав, март до јуни. Тука целата риба испаѓа на уливо и на преливо, караш доста лова, црвено перка, краб, како и секогаш, да, краб, како и секогаш, кај нас и зимовска удара краб и летоска. До сега, во овие 4 години, некаде околу 4,5 тона имаме порибено краб. Сакав да ве прашам, имате програма на порибување годишно или не? Да, според договоро со Министерство имамо некои си 150 килограми за порибување што се обавезни. Сега во среда ќе порибуваме 250 килограми краб. Која големина? Па сега ќе има и подмладок, бидејќи и го исполнуваме годишнио план шо ние со Министерството според договоро, а и плуски имаме големи примероци, над 4 килограми. Веќе во следната риболовна основа ќе се барем бевме на јавна расправа, а јас отворив дискусија дека нема потреба обврската од Министерство да биде порибување на подмладок на краб, туку да биде каква риба ќе се оцени во моментот во годината која се порибува, каква риба ќе се оцени. Значи, кај нас, нашето езеро е атрактивно езеро, доваѓат од Косово, од Србија, од Бугарија, не доваѓат за крапчиња мали 500 грамски, доваѓат за крапови 20-25 килски. Инаку, во текот на целата година, најчесто се крапските риболовци и фидер. Фидер техниката добро напредува во Македонија. Јас прв почнав да организирам фидер надпревари уште првата година, 2019-та, 2020-та ли беше втората. И така да гледам сега и МРФ у Фрли ќе има од до годин лига надпревари во фидер риболов. И тоа ме радува, значи ние помагаме на целокупниот риболов во државата, со тоа што оформуваме веќе рибари фидераши да бидат спремни за надпреварите. Имате подготвено листа на за тековната година, кога, што, како ќе се организира, да, веќе да, има објавено некаде? Сега во моментот не, јас до нова година обавезно изфрлам календар на надпревари годишни за следната година. Кој може да се пријави? Може секој да се пријави на крапските надпревари, секоја екипа што мисле дека што има опрема, прво пред се 4 параболици трски со сите тие аларми, индикатори, да бидат спремни. Најбитно е да бидат искусни рибари, да знаат да фаќат, затоа што некогаш се докажува дека и опремата не фаќа риба, него победува најдобриот што е најискусен и највреден. И неупорниот. Да, и највреден, така е. Така. Кажете ми, колку е длабоко езерото, има ли некоја бреќа? Сега, у моменто е 10,5 метра најдлабоко, на кота 368, 98 е сега кота.
А здравие на пролет, кога се наполне, полно, на прелив е 375.05 кота. Значи сега е 7 метра от празно, не 7 метра от празно вертикала, а дубина некъде около 10,5 метра. И рибарите или? Аз съм крапски риболовец, последната година 22-а, немам донесена опрема на езерото. Бидейки, довадям и сите са ми приятели, ударат им 10, 15, 20 крапа, от тия 10, 15 денеска крапови, дадат ми еден. И я извадам, кефо помина. До сега най-голем капиталец крап, изваден от ова езеро, колко на килограми? На Мавровица 26,300 извадено ова пролет. Крап, порибен краб, знаеме още при порибуването ги видеме во 1380 килограми. 26,300 изваден най-голем краб, а сом 39,300 или 400. И сом има, значи така? Сомо е дозволен за земање. Имате информация от кога датира езеро? Езерото 80-та година 80-та. Правено, да. А рибарите по-возрастни, шо се риболовиле и на брегалница, и оттаму донесале подмладок сом во термоси за вода, за да пуштат, и от тогаш има сомове, 82-та, 3-та, 4-та година. Най-голем е тази изваден, оваа година си имат едно 15 сома извадено от 2 кила до 39,400. Имаше 10,800, имаше 11,200. Само, знаеш, за сомо викат дека по-добро е да се лове на бучка от чамец, а кај нас е тоа забрането. И поради тоа от брек е малко по-тежко да се примаме. Ама ете, дешава се удара. На блинкер, на кашика таму доле над зидо исто удри голем сом, не можеа да го извадат, тај сигурно е бил над 50 кила. Довлечеа го до крај, не можеа да го извадат. На што обично ги ловат сомовите? На джиер. На джиер пилешки гледам дека фрлат, донасат некои бојли исто, како пилети, месни, некои, не знам на шо арома, ама паса од джиер правени, да. Мислам. И на пијавици, стават и на црвци дебели оние, како чајерски, да, шо ги викат. Проблеми вие како концесионер сте имали овие 4 години со рибократци? Да, првата година сме имале, поднесеме 5-6 пријави. Соработка со полицијата тука имате? Првата година немаше соработка, откако направиме еден состанок со началник од Источна Македонија, началник на МВР Свети Николе, и направиме состанок, дотераме ги работите како што треба, издоговориме и има помош, стварно доваѓат и инспектори и полиција, доваѓа, нема проблем. Добро, може да се види дека имате и грижа за екологијата околу езерото. Баш пред малку коментирам не со еден од рибарите тука дека на завидно ниво е еколошката средина од местот каде што се лови на ово езеро. Така, така, како што гледате, ја многу зборам, така и на рибарите им зборам многу. Се гледа, има ефект. Да, мене не ме е срам да кажам дека тоа ѓубре што си го донел треба да си го земеш. Ова е природа, природата не може сама да го собере, она ти пружа за ти да уживаш, а не да го загадуваш. И тоа е, мислам дека свеста полека-полека проработува, немаме проблем со рибари што загадуват. 99% си го собират ѓубрето, тоа 1-2% што ќе остане. Не е страшно и ние поминувајќи да го собереме. Битно е да е чисто. Езеро Мавровица од година у година напредува, тоа ви гарантирам. И пак ќе донесеме едри риби, слушнаме му обед дека има у некои вирови едри риби и ќе се потрудам од газдата да ги купам и да ги донесам да уживате вие. Благодарам на соработката, за сите информации, нели, што ги дадовте за нас и нашите гледачи. Така, пак ќе се гледаме, мислам, и во наредните месеци, години, кога ќе се организираат еден надпревари. Можете да на КД Електроника, на Facebook, слободно да пишете на Месенџер. Се што ви интересира, ќе ви биде одговорено. Јас ракувам со Facebook страната КД Електроника. И тоа е што можам да ви кажам, слободно да дојдете, ќе уживате сигурно. Ви благодарам и бистро. Бистро нека и на вас. Чудовни гледачи,
Еве сме на повторно на езерото Мавровица, но на крајот од риболовниот ден. Како што може да видите од текот на денот, значи немавме таква среќа да уловиме ниту едно рипче, а тоа не е ни толку страшно, нели? Пошто и временските услови баш не ми бидеа прикладни, станува збор за месец декември, односно пред нова година, кога и рибата, нели, баш и не јаде, не е расположена за јадење. Но затоа направивме една мала едукација во врска со фидерловот, разговаравме со еден од рибарите кои ги затекнавме тука. Тој даде своје појаснување во врска со тој тип на лов. Така да се надевам дека ќе бидете задоволни од одговорите. Меѓу другото, нели, направивме разговор и со концесионерот за правилата за ловот, што може, што не може, начинот на лов на ово езеро. Што ни останува друго, освен да се спакуваме и да заминаме на некоја друга локација со некои други рибари, може би ќе имаме повеќе среќа. Се гледаме во некоја од наредните емисии.